Традиционално, со дефилеот возила накитени со македонски и југословенски знамења, фотографии и други обележија на поранешната Социјалистичка Федеративна Република Југославија, членовите на Сдруженијето Јосип Броз Тито го одбележаа 29. ноември, денот на незиното формирање. На свеченоста што се одржа по тој повод, рекоа дека не треба да се заборават историските факти, затоа што постоењето на македонската независна држава денес е директно поврзано со формирањето на поранешната федерација пред 75 години. Па тоа е фактички раѓањето на Југославија, на Македонија, бидејќи до тогаш Македонија не беше држава, беше во состава на Краљевина на Југославија како Вардарска бановина. А Тито беше тој што ја направи и ја удари темелите на денешна Македонија во која ние уживаме слобода. Има помлади генерации кои што немат поим што се случило на 29. и 30. ноември во Јајце, кога се удрени темелите и на оваа држава во која тие сега живеат. Ама тоа не се криви, за тоа е криво школството и евентуално родителите постари кои што не кажуваат на децата и затоа тие не знаат на них, нема што да му залюте човек. Пред неколку дена, представници од Кочанското здружение престојувале на свеченоста во Босанскиот град Јајце, каде што се одржало второто заседание на АВНОЙ. 4 члена делегација од Кочани, од Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито, пристувуваме во Јајце. Отидовме таму со цел, иако тогаш немаше делегати од Македонија, баре сега да има, да попунеме празнината. Дружењето таму беше импозантно, имаше од сите републики, ние бееме најмалобројни, ама важно дека не имаше. Титовистите од Кочани организираа собири во нивното седиште во градскиот пазар, при што истакнаа дека и во наредните години ќе учествуваат на слични прослави со нивните колеги од поранешните југословенски републики.